Дали и за колкави рекетирани суми се работи во рекет 2? Дали биле испраќани месечни транши рекет ке Благаник со брада од Струмица, кој што се споменува во јавноста? Кој е и чиј е тој Благаник со брада? Дали одвраќањето на шведската компанија, зад тоа стои намера за преземање на домашната компанија? Дали улогата на Кичаец повторно била да ги пренесува парите рекетот до Благаникот со брада, или овој пат има и улога да пренесува уцени?